2023-та беше многу успешна година за еден од седмите наши воздухопловни клубови на ниво на држава, а тоа е клубот од Прилеп Фил Феникс, кој што освои голем број награди и признанија. Членовите на клубот учествуваа на многу меѓународни надпревари во 7 држави. На светските купови се освоија вкупно 9 медали, од кои што 3 златни, 3 сребрени и 3 бронзени, што представува огромен успех ако се знае фактот колку е тешко да се освојат награди новие врвни надпревари. На државното првенство во категоријата едрилици Фил Феникс дефинитивно е победник во генерален пласман. Во поединечна конкуренција прво место и во јуниорска и во сениорска конкуренција. А членовите на Фил Феникс се делуваат од македонските репрезентации, како сениорската, така и јуниорската. Постигнатите резултати од 23-та во секој случај представува голема мотивација за сите наши спортисти, па и организацијски зборуваме за воздухопловниот клуб, кој што 23-та успешно ги реализира меѓународните надпревари, кои што се веќе традиционални. Значи, светскиот куп Прилеп, куп трофеј на Прилеп и Македонија куп, кој што се дел од надпреварите за светскиот куп во воздухопловни модели за слободен лет. Додека веќе по традиција од 2017 година почнавме надпреварите за светскиот клуб во летање со дронови, веќе континуирано и традиционално ги одржуваме, така и 23-та година имавме успешна организација на тој куп надпревар. Анастасија Пожарска го освои првото место на државното првенство и во јуниори и во сениори, а додека Лука Најдовски е вкупно најдобар спортист на воздухопловниот клуб за 2023-та. Најдовски е се уште јуниор. Моментално сум во сениорската репрезентација на Македонија. Се надпреварувам во категоријата F1A, дисциплина на слободно летачки модели, каде што јас ги управувам со сајла долга од 50 метри. Се подготвувам со тренинг за да го управувам моделот, односно и дрилизата. И поттик ми е овој спорт, да речем, како фамилиарен спорт. Учествувам во јуниорската репрезентација на слободно летачки модели во категорија F1A. Што значи тоа? Таа категорија, исто како што каже Анастасија, се управува едрилица со сајла долга од 50 метра, со која што се користи за да се најде термиката, па за да продолжи моделот да лета слободно сам. Од мали години, мојот татко ме носеше на надпревари како светски купови и државни првенства, кои што се одржуваа во на спортскиот аеродром во Прилеп, Којнари. И ете така ми се јави желбата за ИС да сум дел од овој спорт. Во 2024 година, повторно во организација на клубот Фил Феникс, ќе бидат надпреварите од светскиот куп и за воздухопловни модели и за летање со дронови. Но исто така се отвора иницијативата за поголема соработка со училиштата и овој спорт да се внесе и популаризира кај младите од 5-то до 9-то одделение, со отворање на нова воздухопловна категорија, насловена како летање на модели во сала. Воздухопловниот клуб Фил Феникс пријави надпревар во летање на модели во затворен простор на си во сали. Тоа е идеја која што постои и веќе се реализира во повеќе држави 6-7 години. Нова категорија, ефтина категорија, многу лесна категорија во која што децата можат да работат и сами да го видат летањето со тие модели. Најавено е веќе и ќе почнат контактите со училиштата да видиме како и колку може сето тоа ова година да се популаризира и да се омасови. Спомнавме неколку пати покрај менталните, покрај интелектуалните, зајакнување на интелектуални, умствени или други карактеристики на младите. Дефинитивно, механичкото работење, работењето конкретно со раце, спортување, кое што само по себе бара физичка подготовка или овозможува поголема психофизичка подготовка на младите, за нас е предизвик.
Оваа година во Прилеп ќе се одржи светското првенство за јуниори во воздухопловно спортско моделарство, кое што ќе се организира од 6 до 10 август во близина на селото Веселчани, затоа што спортскиот аеродром кај селото Мало Конјари е мал за да ги собере сите најавени екипи. Во таа чест, Македонски пошти ќе издадат и поштенска марка со мотив од ова првенство. Предходно, од 3 август во Прилеп, ќе се започне да се одржува и светскиот куп Прилеп. Посебно задоволство и чест и драго ми е што, ете, Прилеп, нашиот град, државата, пред се, ја афирмираме и пред меѓународната воздухопловна спортска јавност, меѓутоа и на сите можни начини. И преку спортскиот туризам, преку можноста градот и државата да има и бенефит од нашите активности, искрено се надевам дека со добра подготовка и со работка, со поддршка од новинарската фела, дека тоа светско првенство ќе го афирмираме и ќе му дадеме достојно место во нашите спортски, македонски спортски манифестации. Токму поради ваквите големи успеси, се бара државата, но и бизнис секторот, да имаат поголем слух за овој спорт, кој што значи огромна промоција, не само за Прилеп, туку и за цела Македонија. Се бориме, работиме, еве ние како спортски работници, како организатори, цело време да им го дадеме местото на нашите спортови пред се на институционално ниво во државата, пред стопанството да укажеме на тоа колку е тоа значајно, имајќи го предвид тоа дека во секој случај организацијата на врвните спортски надпревари кај нас не е трошок за државата, туку е бенефит за стопанството пред се. Го спомнавме, ние спортскиот туризам, јас во повеќе наврати укажувам на тоа дека кога ние организираме светски или европски надпревар, 3,5 до 4 илјади ночевања се реализират само во Прилеп. Сите надпреварувачи, односно претежно сите од странство кои што доаѓаат, продолжуваат на другите туристички места во државата. Значи, остануваат сигурно уште најмалку една недела, 5-6 дена. Значи, сепак, тоа е тука оно што ние како придонес и како придонес од нашите активности, од нашето работење, го даваме за заедницата. Сите овие активности ја даваат надежта дека воздухопловните спортови кај нас во иднина ќе си го добијат своето заслужено место помеѓу останатите спортови, но исто така ќе го добијат и вниманието, поддршката и финансиите кои што се необходни за нивен поголем развој.